Почитувани, ВМРО-ДПМНЕ бара градење на национален став на темата реформи во образованието. Со оглед на понижувачката и несоодветна покана на министерката Мила Царовска за испраќање на мејл на забелешки на предложената концепција, Комисијата за образование и наука на ВМРО-ДПМНЕ одлучи јавно да објави неколку најважни елементи за успех на реформата во образованието. Предложениот концепт веднаш да се повлече и да се пристапи кон креирање на нов, после опсежни консултации со сите релевантни фактори во образовниот систем. Да се напушти концептот на интегрирање на предмети, особено на предметите историја и географија. Предлагаме да се формира работна група од сите релевантни чинители во образовниот систем, вклучувајќи ги и стручните тела на политичките партии, кои ќе го земат во предвид следното. Реформата во образованието да почне со изработка на нови наставни програми, учебници и материјали за наставниците и учениците. Новите учебници да содржат интегрирани теми и содржини од сите предмети. Да се изработат и дигитализирани учебници и наставни материјали по сите предмети. Да се посочат дополнителни материјали и референци кои наставниците ќе ги користат како проверени извори при реализирање на наставата. Паралелно да се побара реформа на наставните факултети заради усогласување со новата реформа. Да се одржат обуки на наставниците од страна на релевантни стручни институции. Да се изготви анализа и детален финансиски план за спроведување на реформата. Да се доопремат кабинетите во сите основни училишта на територија на Македонија. Да се направи план за инклузија на децата со посебни образовни потреби, да се направи план за инклузија на децата од социјално загрозените семејства и маргинализираните групи. Треба да се обезбедат просторни и материјални услови за започнување на реформата. Предлагаме во првиот период да се посветите на тоа. Реформата да започне со имплементација кога ќе се исполнат сите горе наведени услови. Доста беше со импровизации, нашите деца заслужуваат подобро. Ве информираме дека доколку не ги земете во предвид и сериозно не ги имплементирате нашите барања, новата влада на ВМРО-ДПМНЕ ќе побара одговорност за неуспешно спроведување на реформата и потрошените средства за неа од сите креатори и сите имплементатори на оваа концепција. Ви благодарам.